По две сезони во Трета лига Југозапад, екипата на Короби од Дебар е пред можноста да се врати во Втората македонска фудбалска лига, а на градскиот стадион во Дебар да се гледа одново второлигашки фудбал. Короби лесно стигна до првото место из шампионскиот пехар, го обезбеди баражот за Втора лига, а пред Короби остануваат уште 90 минути до остварување на посакуваната цел да се врати во второлигашкото друштво, откако пред две сезони испадна од Втората лига. Адмир Косоврасти од управата на Короби најпрво упати јавна благодарност до нас како медиум кој е посветен на македонскиот спорт, пред се на второлигашите и третолигашите кои даваат максимална поддршка, како и на младинскиот фудбал. Првенствено сакам да ви се заблагодарам, Александар, што одвојувате вака значителна енергија за спортот и кој што се заинтересирате и за третолигашите и за второлигашите, затоа што гледам, работите и со младински категории, фактички тука е иднината на фудбалот во Македонија. Косоврасти оцени сезоната како успешна и квалитетна, со оглед на фактот што клубот заврши на првото место со само еден пораз и еден нерешен натпревар. Што се однесува за сезоната, би ја оценил како мощне квалитетна, која што, ете, завршивме на прво место со само еден пораз и една нерешена утакмица. Тренажниот процес се одвиваше квалитетно, имаме играчи кои што се 90% од нашиот град, кои што го почитуваат и сакаат својот клуб и го ценат дресот кој што го носат, и нормално управата која што им обезбеди адекватни услови за развивање, за тренирање и за сите тие работи кои што следуваат со фудбалската игра. Короби во баражот ќе се соочи со шампионот на Трета лига Исток, екипата на Вардарски. Веќе се прават подготовки и анализи за овој бараш натпревар. За Вардарски немаме многу информации од аспект на играчки потенцијал, меѓутоа фактот дека се први во Истокот и стигнале да играат, нели, во бараж, се работи најверојатно за квалитетна екипа и треба многу опрезно, затоа што знаеме баражите се една утакмица и не секогаш може да победи подобриот. Така да максимално сме сконцентрирани и психолошки сме спремни да изиграме добар фудбал, 90 добри квалитетни минути. Короби е клуб кој што годинава ќе прослави 104 години од неговото постоење. Овој фудбалски клуб е белег на градот Дебар. Кораб е клуб кој што веќе прослави 100 години, оваа година е 104-та година, формиран 1921 година, и градот Дебар се идентификува со овој фудбалски клуб и дишат за овој фудбалски клуб и емоционално се многу, многу поврзани и као претставува како амбасадор на градот, а и воопшто спортот и фудбалот знае да биде тоа. Така да, со Вардарски, ете, ќе се соочиме на еден фудбалски натпревар и се надевам дека ќе се запознаеме подобро и ќе произлезат и нови пријателства од овој натпревар. Бараш натпреварот меѓу Короби и Вардарски ќе се одигра во Маџари во сабота од 17 часот.